100% покривање на потребите на регулираниот пазар, по потреба и 20% надфрлање на квотата за производство на струја. Видеа на директорот Ковачевски, членови на владата со информации дека целосно е покриена домашната побарувачка за струја. Но температурите падна, потрошувачката се зголеми, дефектните во производствените капацитети продолжија да се редат и почна увозот на струја од слободниот пазар. Вака се движи патот од најавите на надлежните до реализацијата на ЕСМ минатата недела. Според официјалните податоци на владата, вчера се произведени 7,6 гигавати струја, а купени се 3,1 гигават, за кои се платени околу 700 000 евра. Во блоковите 1 и 2 во РЕК Битола, единствениот функционален производствен термокапацитет, се произведени 5,6 гигавати, а хидрокапацитетите и ветерниот парк во Богданци произвел речиси 2 гигавати струја. ТЕЦ Ослом е исклучен од мрежата поради ремонт, а најавите се дека ќе почне со работа во првата недела од идниот месец. ТЕЦ Неготино исто така е исклучен од мрежата поради дефект, корозија во трансформаторот, а владините представници често нагласуваат дека во моментов не е исплатливо да работи поради високата цена на мазотот и производствената цена од 240 евра за мегават. Интересно е што ЕСМ, за да го надополни недостатокот, купува струја од слободниот пазар по иста или по висока цена и за 20 дена од овој месец плати околу 18 милиони евра. Клучно е што се уште нема одговорност од фирмите Шемаджи, кои со ИТАР план со месеци трошат поевтина струја од граѓаните, а за тоа, кој треба да ја објави листата во јавноста 10 дена, надлежните директори, председатели на комисии и вице-премиер ја префрлаат топката од една на друга институција.